Четворица вработени во Државната изборна комисија, од нив тројца членови на комисијата за јавни набавки, како и председателот на ДИК Оливер Дерковски како потписник на одлуките и собственик на фирма, денеска добија кривична пријава од Министерството за внатрешни работи. Како што информира од МВР, полицијата се сомнева дека петмината осомничени во периодот од февруари до септември 2020 година ја злоупотребиле службената положба при набавката на софтвер потребен за спроведување на предвремените парламент избори, што се одржа на 15. јули годинава. Осомничените не утврдиле дека фирмата не ги исполнува условите за учество во постапката, не спровеле правилна постапка за вреднување на доставените понуди, ниту било објавено известување за поништување на постапката за доделување на договор за јавна набавка во предвидениот законски рок. Исто така, не било извршено тестирање на софтверот пред истиот да биде имплементиран и не бил извршен увид во спроведената постапка со преговарање, иако биле должни да го направат истото пред да биде потпишан договорот. Председателот на ДИК Оливер Дерковски во телефонски разговор за телевизија 24 вели дека никој од комисијата за јавни набавки не добил задача, ниту направил нешто незаконски. Тој не ја исклучува можност ова да влие врз предстојните предвремени локални избори во Штипи Пласница. Никој од службата или од луѓето кои што работат во службата на Државната изборна комисија не добил задача од никого нити да прави нешто незаконски, нити да спроведува незаконски. Па, не знам, искрено да ви кажам, таму изборите ги организираат Обштинските изборни комисии. Државната изборна комисија е логистичка поддршка, ви реков, на тие Обштински изборни комисии. Меѓутоа, со оглед на тоа што се случува во нашата држава, се е можно. Освен сомнежите на МВР, јавното обвинителство за гонење организиран криминал ке истражува и за тоа дали извештот од спроведената постапка бил изготвен спротивно на правилата за пополнување на потребните документи и дали изготвувањето на техничката спецификација за јавната набавка била направена во консултации со еден од учесниците во постапката, што е спротивно од законот за јавни набавки. Со ова, две фирми се стекнале со право на учество во постапката за јавна набавка и да склучат договор за истата. Со тоа тие се стекнале со противправна имотна корист од 1 милион и 250 илјади денари. Заради непречено водење на истрагата, од основното обвинителство за гонење организиран криминал до кривичниот суд поднесе предлог за определување за забрана за напуштање на живеалиштето на осомничените, обврска да се јавуваат повремено во судот, привремено да им бидат одземени пасошите и забрана за нивно издавање, но и времена забрана за работа на петте осомничени.